Почитувани гледачи, добар ден. Дојдовте во уште едно издание на Политико. Имаме многу интересен гостин, тоа е Агин Јонс, политички аналитичар, јавна личност. Благодарам што дојде во мојата емисија уште еднаш. Благодарам и мене ми е чест што сум поканен во емисијата и одека е, ова е место каде што може човек навистина на калефтерно и да си поразговара на домакински, што би се рекло keep it simple. Ти благодарам што ми помогна да направам интервју со началникот на Рачиново, со господинот Бастри Байрами, наистина многу интересен човек. И бев изненаден, очекував не толку софистицирана личност. Доресно, јас се жртвам на стереотипите? Не, мислам... Рачиново малко подсетува на по-файтерско место, знаеш. Не очекуваш да најеш таков интелектуален. Не, многу си англиш, многу голема грешка. Овој самиот наступ дека не се очекувал толку софистицирана личност е малку овој неубаво, некако критика, чисто како мој став и мислење. На светот има толку прекрасни луѓе на кои што овој у Unplugging додаваме придавка дека се во еден кош во кој допрво треба да им дадеме шанса да ги запознаеме за да кажеме дека се прекрасни. А сето тоа се должи само на она што ние не си даваме шанса едни на други да се запознаеме малку подобро. Како... Јас се надевам дека Рачиново не ти изедува кучиња, не те утепа ни еден терорист, не ти поставија бомба под кола, не супер, ти дадува супер, ништо лошо. Иако јас поминувам низ Рачиново веќе 10-15 години. Рачиново е едно прекрасно место. И никош не сум имал проблеми, бидејќи, знаеш она фора, сите го кратиме тој пат за да не пакаме по терени. Текно, луѓето што сме од Куманови кратово. Во тоа Рачиново има толку фини луѓе, толку прекрасни луѓе, има свакакви. Имају твоје мало, има моје мало, има секаде. Меѓутоа, ја не знам зашо таков стереотип. А за господинот Басри Байрами сам комплименти да кажам. Супер, супер човек. Јас едно од моите поубави интервјуа го измотретирав човека, го качував горе на рид, мкнавме столови, камери и дори он самиот веќе не се видел подлут новинар од тебе, беше наистина и многу интересно. Не, господинот Байрами е една толку широка и поливалентна личност, спремна за разговор на разни теми, прошетана личност, интелектуалец пар екселанс. Така да овој штета што малку повеќе нема контакти од оваков карактер, за да може луѓето да се експонираат, а самото експонирање да престават на поинаква слика од она што генерално народот ја има. Како го обяснуваш фактот дека во Рачиново не победила голема партија ДП или ДУИ? Па не мора да значи. Овој не би навлегувал во тие детали, затоа што може би некој друг поубаво би го коментирал тоа од мене. Mm-hmm. Насметам дека во секој случај во моментот господинот Байрами е на право место, прав човек на право место. Дали наследните избори ќе се појави повторно, не знам. Јо во секој случај би гласал за него. Ја би посакувал да имаме повеќе такви албански политичари на глобалната македонска сцена поистурени. Наистина, разговорот ќе би сигурно поинтересен. Многу убав период имаше да навеве Македонија и Србија. Кој би очекувал дека во вакви турбулентни времења спортот може да дојде толку како една прекрасен лек на раната, кога гледаш дека албанец дава гол. Име някој од мој избрца гол. Да. Ова беше интересно, уште самата најава по медиумите дека доаѓаат од Белград овој група да тепа побичемо шиптаре. Овој беше многу, прво невкусна неубава, второ нема врска со спортот. Трето, ова и создаде еден амбиент кој што беше неубав. Така да, уште пред да почне утакмицата, етерот беше доста наелектризиран со негативна енергија. Меѓутоа, се помина како што помина. Тоа го имало и ќе го има и понатаму. Жалам само што спортот се оддалечи многу-многу од она што треба да биде. Тоа е кога некој навива наистина за спортот и за она што тој го носи сам со себе. Убавината на спортот, се исполитизира нештата. Беше ли на градски? Бев на градски. Да, зашто да не одам? Ако ние војна, пази, ајде да го расчистиме тоа, многу ба питање. Ако имаме репрезентацијата и албанци и македонци, зашто не би дошли и албанци и македонци? Знаеш кој е виновен за тоа? Виновни се поклиците кои што беа веќе инсталирани од порано. Да. Ако се вратам на една работа, јас сум навил на времето за Вардар као дете, затоа што сестра ми беше капитен на Вардар.
ракометниот клуб. Ева, во ракометниот клуб? Во ракометниот клуб. Сестра ми е една од легендите на Вардар, женски ракометен клуб Беса Јонус. И ја нормално најавам за Вардар, за Вардар, за Вардар. И се тоа стоеше како една симпатија до еден момент на финалето Слога Југомагнат Вардар. Финале на куп на Македонија. Шверцери, комити. Кои шверцери? Ај, нека се шверцери, кој комити што сакат, нека видат. Али кога цел стадион загрме, гасни комори за шиптарите, крај, тука умре. Тоа 90-те беше? Така, 90-те. И тука умре се. И од тогаш, наму, и три точки. Не убаво. Ајде се да подсетиме на таа прекрасна акција, асистенција Ибраими и Хасани, прекрасен прием на Хасани. Што има се прича, то се... Да се подсетиме, режија, пушто е тоа беше фантастична месторија. Македонија, Ибраими. Убацува се Георгиевски. Стиже лопта до бека Македонија, враќа до Ибраими. Ево Глигорова, поново Ибраими. Сјајно, ка Хасани, у Хасани! Једен естерат за Македонију. Томович и црвени картон! Loša vest, Tomović je dobio crveni karton. Ibrahimi je poslao sjajan pas. A jedan esterac izvodi upravo Ibrahimi. Ibrahimi i Brkić. Слушај се, ајде се овако, да му влеземе психолошкиот момент на играчов. Ајде. Збориме отворено, ако нема отворен муабет, нема ни решење, друже мој. Така ли? Замисли цела ова публика да загрмеше, као што загрме у Ниш. Секоја честна, Гоцевата раса, песната и така натаму и така натаму, тоа е право на избор на секоја една навивачка. Чекај, видам, прво што се пееше во Ниш? Само се пееше... Не, третите шиптари која почна да се пее и така натаму и така натаму. Нека разберат, така беше? Да, нека разберат. Се замисли да му отпееш на типов, ти носи победа. Ти носи бодови кои се многу битни. Игра со жар, игра со срце и замисли да загрми цел Филип Втори, клетите шиптари. И се, што треба тој да направи? Кој му е психолошкиот пресек во тој момент? Инако, за таа песна Клетите шиптари се погрижи едни други дечки на оваа утакмица. Имаме едно клипче што го најдов на YouTube како одговор на колумната на Латас, кој што вели дека српските навијачи се едни од најдобрите навијачи на Балканот, дека никога не повредили и не мислат на никому ништо лошо. Па да видиме како се помина... Се извинам, само уште една додавка. Да е парадоксот уште поголем. У моја фамилија цел живот се навивало за партизанот Белград. Тука играли прекази, тука играли вокри, тука играли Јусуфи, тука играли... Секојаш имало по некој наш умешан таму. И сега дојде време, партизан не можеш да го препознеш. Не знам, многу парадокси се случија во еден кус временски период. Инако мора да признаеме, дека сепак за војна вистината се случи на имал настан во Стара Чаршија. Беа истепани неколку дечки од Црна Гора. И тоа не е добро. Абсолютно, нема дискусија. Ни едно насилие... Се не знаеме они што правиле таму, што и да правиле насилие, тоа не е одговор. И доволно еден да почне пумајка, шајка, толку е. Да. Ја баш тогаш поминував, кога се случуваше тоа, и видов така на гужва, имаше многу тензија, бидејќи во јавноста неколку медиуми ја зовреа ситуацијата што пренесува, што се заканувале нели, српските навивачи. А ужарени глави од двете страни. Но, ајде да видиме како се понаша српските навивачи, да го видиме тоа поведение, имаме видео, режете мало.